Градоначалниците и претставници на локалните самоуправи од збратимените градови пристигнаа во Велес. По средбата со своите домаќини утрово се вклучуваат во низата активности во рамки на одбележувањето на 9 ноември. Градоначалникот Шадиев задоволен што општина Велес ги негува пријателските односи и воспоставува соработка со голем број градови од други земји. Гостите пак се надеваат дека соработката во иднина ќе биде уште поуспешна. Вие го знаете мојот став дека секогаш ставам предност на економијата, економскиот развој. Знаете дека и општина Велес е единствена општина во Република Македонија што направи сопствена индустријска зона и што ја исфинансира целата и ја плати. А веќе имаме првите инвеститори се таму, вложени се повеќе од 50 милиона евра во таа инвестиција, едат други инвеститори. Меѓутоа, тука е другиот сегмент, едуцирањето, подготвувањето на младите генерации за понатамошен успешен развиток. Па би ги споредиле би нивните искуства со нашите искуства. Сакаме да одиме чекор напред и да соработуваме во економијата, но и во други области. Вашиот градоначалник ја спомена индустриската зона. И ние во Ужице имаме индустриска зона, па вашите искуства би биле драгоцени за нас. Во следните денови ќе разговараме и за соработка во многу други области. Покрај гостите од Ужице, Велес е домаќин и на делегации од Сомбор и Медијана од Република Србија, Самобор Хрватска, Слобозија Романија. Градоначалниците од овие општини велат дека успешната соработка на културен план ќе ја пренесат во речиси сите области. Имаат план да искористат што повеќе средства кои Европската Унија ги нуди за проекти помеѓу општини членки и претенденти да станат дел од европското семејство. Ќе се трудиме нашата соработка да продолжи и на економски план. Тоа ни е мошне значајно, посебно во поглед на развој на индустриските зони, а имаме намера да разговараме и за соработка во културата, спортот и сите други области. Не само што прославуваме, туку разменуваме и мислење и искуства како на нашите граѓани да им го подобриме животот, а општините да ги направиме со што подобри услови за живот. Честитамо празник. Ви го честитаме празникот со надеж за уште поголема соработка помеѓу Велес и Медијана. И уште еднаш, преку непосреден контакт, се надевам дека ќе отвориме теми кои се мошне значајни, со цел да започнеме на реализација на многу проекти. Секако и досега имаше соработка на културно ниво веќе многу години. Сега натаму мислиме да продолжиме со соработка и на политички план и на економски план. Делегациите на збратимените општини утрово положија цвеќе во спомен костурницата, со што заедно со домаќините ги отпочнаа активностите предвидени за денеска, а во рамки на одбележувањето на 9 ноември.